Под Беласичките села се идеални за рурален туризам, но нема кој да се занимава со него. Дива природа, бујни планински реки и водопади и автентична архитектура измешана со новите и скапи стамбени градби самуваат во најголемиот дел од годината. Масовната миграција ги испразни селата распослани на падините на Беласица. Губи душа и Мокрино. Жителите се жалат дека остануваат само пензионери. Се помалку има 10 години, повеќе може, на 13 години има, откако нема млад свет. Се остана кој в пензија, кој болен и сите избега нагоре младите. Деца? Деца, чим напълне 19 години, го нема. Или кој е горе, си повлечува децата нагоре. Тук остана само старите човеци. Селото, како село Мокрино, броја некаде е около 230 кути, ама 130 са во странство. И младиот кадар е скоро сете избеган, а не избеган, него отиден на печалба во Швајцарија. Таму гледа по заработка, тие работи. И ние беме на до скоро време таму. Знае се каква е заработката во Швајцарија. Токму кај Мокрино ќе се гради етно село за привлекување на поголем број туристи. Сместувачки капацитети и угостителски објекти ќе никнат на голема површина, со цел да се донесат гости кои ќе уживаат во убавините на Беласица во текот на целата година. Извршивме урбанизација на местноста викана Калина, во продолжение кон атарот на село Мокриево викано местноста Пирго. 14 хектари земјиште е урбанизирано со цел да изградиме етно село. Стратегии за развој на туризмот се прават, но не достигаат такви кои ќе ги убедат младите да останат во родните места и сами да се занимаваат со туризам. Неофицијално се предпоставува дека само во последните неколку години од овој регион се иселени близу 2000 граѓани.